Најголемата катастрофа во библиската историја што одзела најмногу животи била големиот потоп. Ова беше познато како Ноевиот потоп. Не знаеме точно колку мина загинаа, но само 8 лица ја преживеа оваа катастрофа. Записот ни кажува дека само семејството на Ное преживеало. Едно интересно прашање е ова: што правеле сите други луѓе додека овие 8 мина влегувале во арката? Извештајот за Ноевиот потоп се наоѓа во создавање поглавја 6, 7 и 8 од Стариот Завет. Но колку и да истражуваме, не наоѓаме запис за тоа што правеле останатите луѓе освен Ное и неговото семејство. Што правеле останатите луѓе во тоа време и зошто не ја преживеале катастрофата? Библискиот стих што сакам да го представам денес е Матеј поглавје 24, стих 37. Но, како што беше во деновите на Ное, така ќе биде и при доаѓањето на Синот човечки. Во вторник, 3 дена пред неговата смрт на крстот, Исус Христос прорече каква ќе биде ситуацијата по околу 2000 години. Односно, во времето во кое живееме денес, велејки го следново. Но, како што беше во деновите на Ное, така ќе биде и при доаѓањето на Синот човечки. Зашто? Како што во деновите пред потопот јадеа и пиеа, се женеа и се мажеа до оној ден кога Ное влезе во ковчегот. И не сфатија додека не дојде потопот и истребис, така ќе биде и доаѓањето на Синот човечки. Меѓутоа, интересно е што овде е прилично детално опишано што правеле луѓето за време на потопот. Додека Ное и неговото семејство влегувале во ковчегот, другите луѓе само јаделе и пиеле, си живееле како и обично. И дури кога врнело и водата надоаѓала, не сфаќале што ќе се случи. Тогаш, зошто беа бездејни, не правејки никакви подготовки? Соочени со силниот дожд што изгледаше како небото да се отворило. Луѓето тогаш не можеле да предвидат дека дождот ќе предизвика толку голем потоп. И кога решиле да направат нешто, веќе било предоцна. Потопот, муралот на Микеланџело за Ноевиот потоп, живописно ги прикажува ликовите на оние што останале. Поради неочекуваниот потоп, повеќето луѓе на сликата не се ни соодветно облечени. Некои се засолнувале од дождот во тесни, несигурни шатори кои изгледале подготвени да бидат потопени во секој момент, додека други успеале да се искачат на арката, но не наоѓајки начин да влезат, очајно ја удирале со секира. Преку приказите на сликата ја откриваме безграничната ранливост на луѓето пред катастрофи што ги надминуваат нашите очекувања. Ако истата ситуација се случеше денес, исходот не би бил многу различен. Непредвидливоста, токму тоа е најсуштинската одлика на катастрофите. Сепак, како што е напишано дека ќе биде во иста ситуација како во деновите на Ное, дури и во овој момент од нашите животи, непредвидливи катастрофи демнат во многу форми. Со индустриализацијата и напредокот на разни технологии, ненадејни катастрофи што не можеле да се случат во минатото, сега се случуваат околу нас. Времето, местото, видот и обемот на избувнувањето. Не постои совршена подготвеност што нема празнина во која било од овие области. Што да правиме соочени со вакви неизбежни катастрофи? Сигурно постојат граници за тоа што може да се постигне само со човечка сила и труд. За нас, Библијата го открива најцелосниот и најсигурниот начин за подготовка, а тоа е Новиот Завет Пасха. Корејското име за Пасха доаѓа од символите за прескокнување и преминување, што значи дека неволиите ќе поминат, а тоа е одразено и во англискиот термин Passover, кој означува дека неволиите ќе поминат. Причината зошто сме уверени дека ќе бидеме заштитени од неволии кога ја држиме Пасхата на Новиот Завет е бидејќи Бог, надприродно битие, ја ветил оваа заштита. Всушност, Библијата бележи дека оние што ја држеле Пасхата биле заштитени од неволи. Кога израелците биле поробени во Египет, иако целата земја треперела од страв од невидена неволја, тие ја држеле Пасхата и биле заштитени од Бога. Околу 800 години подоцна, кога моќната Асирска империја го нападнала Израел, тие повторно биле заштитени со држењето на Пасхата. Оние што ја држеле Пасхата според Божјото ветување биле заштитени од секаков вид неволи. Можеме ли да избегнеме несреќи само со држење на Пасхата? Можеби и вие се прашувате така. Не можеме целосно да се подготвиме за несреќи, не знаејќи кога или како ќе се случат. Секако е среќа да се остане неповреден случајно, но не можеме секој миг да го препуштиме на среќата и случајноста. Затоа, повеќе од кога било, ни е потребно цврсто ветување, наместо да се подпираме на несигурни работи како што се среќата или случајноста. Токму тоа е Пасхата на Новиот Завет.